Наместо 3-6 милиграми, еден пациент наводно примил и 8 дози повеќе. Проневерите одале дотаму што и пациенти на ден пред смртта се воделе дека примаат од скапата биолошка терапија против малигни заболувања. Обвинителството во проверка на над 25.000 медицински досија ја открила шемата дека тројца онколози препишувале повисоки дози, двајцата директори одобрувале и набавувале неплански огромни количини скапа онколошка терапија. Станува збор, значи, за кривично дело измама во службата. Ова кривично дело е за двајцата директори, за организацијскиот и за медицинскиот директор, а за тројцата доктори онколози е за помагање во извршување на предметното кривично дело, со тоа што за медицинскиот, тогашниот медицински директор, имаме и 7 кривични дела злоупотреба на службената положба и овластување. Лекарите и директорите се разоткриени преку досијата на пациентите и начинот на давање на лекот, спротивно на медицината, базирана на докази. Лекој треба да се администрира на 21-виот ден. Фиктивно се издава на 7 дена, за да се создаде лажна слика дека на хартија е оправдан. Ама медицински пациентот не би можел да го прими на 7 дена заради медицина базирана на докази. Откако терапијата се делела неконтролирано и се одлевала од клиниката, тогашниот директор Нино Васев го кршел и законот за јавни набавки и обезбедувал нови количини. Набавени се лекови на реверс, прескочување на договор во период кога постапките за јавна набавка не биле спроведени од здравство, а фактурите вака изготвени биле доставени до клиниката, поскочување на договорите без почитување на конкурентноста. Склучувани се договори без фондот на здравство, зашто мора да имаат согласност од ФЗО. За онколозите не се побарани мерки и може да продолжат да работат со пациенти. Судот одлучи да им го одземе пасошот на Нино Васев и Нехат Нухи и да им забрани да го напуштаат живеалиштето, додека на Васев му се забранува да се доближува на своето работно место. До сега, пред истрагата на обвинителството открила дека се препишувале вишоци на лекови кои се уште не се знае каде завршиле. За сега е познато дека не завршиле на црниот пазар во Косово, а се чека одговор од Албанија. Обвинителството има сознание и за стан каде се чувале лековите кои биле злоупотребени. Обвинителството прегледало 25.500 електронски хартиени досија и разговарало со 35 до 40 онколошки пациенти.